Покрај задоволување на инфраструктурните потреби на сите институции, како што се градинките, малиот групен дом и другите институции во надлежност, па и оние кои што не се во надлежност на локалната самоуправа, би сакал да истакнам дека во делот на социјалните трансфери минатата година, минатите 4 години, локалната самоуправа има издвоено над 5 милиона денари, и тоа за еднократна помош, 2013 година 1 241 000 денар, 2014 676 000 денари, 2015 1 480 000, 2016 1 320 000 и 2017 година заклучно со март над 400 000 денари. Покрај овие, би сакал да истакнам дека локалната самоуправа од пред 3 години, секоја година набавува инвалидски колички за потребите на одредена група на граѓани од општина Кавадарци, како и изградба на лифтот во локалната самоуправа. Во овој смисол, еве, би сакал да истакнам и една мерка која што ја предлагам за наредниот совет, а тоа е да се ослободат одредени дејности, поготово од занаетчии кои што се и занаети кои што се во изумирање, од плаќање на комунална такса, односно фирмарина, за општина Кавадарци. Овој тренд секако би го повторил дека постоеше и во мојот прв мандат, во скоро ист износ и ќе продолжи и понатаму.